Надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево поднесе кривична пријава против Ј.К., 52-годишник од село Саса, општина Македонска Каменица, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, измама при добивање кредит или друга погодност, и против Б.К., 57-годишник од Кочани. Прво пријавениот од село Саса за поттикнување во врска со измама при добивање кредит или друга погодност. На 8.5.2026 година, прво пријавениот во канцеларија на подрачната единица на Агенција за вработување во Македонска Каменица, по претходно поттикнување од второ пријавениот кој за време на настанот бил во странство, се претставил и приложил контролен картон за редовно пријавување на невработени лица во име на Б.К., кој бил корисник на паричен надоместок за период од 1.2.2026 година до 5.6.2026 година од Агенција за вработување на Република Македонија и бил должен лично да се пријавува или јавува во Центарот за вработување Делчево на секои 30 дена, при што со горе наведените дејствија од АВРМ, второ пријавениот се стекнал со имотна корист од 37 768 денари.